Модната конфекција „Мода од Свети Николе“ има понуда за увоз на работници од Непал, со што потенцијално е првата конфекција во државата која проблемот со недостиг на работници може да го реши со увоз на работна сила од Азија, изјави управителот Ангел Димитров. Точно е дека во вакви услови на голем недостиг на работна сила, веќе некои наши агенции за вработување, за привремени вработувања, имаа контакти со страни држави и веќе размислуваат, тоест се припремаат за увоз на работна сила, тоест го чекаат либерализацијата на нашиот закон. Јас добив од една агенција од Скопје понуда за работници кои имаат искуство во текстилната индустрија од Непал. Ургентната потреба од работна сила ја потенцира и Миле Бошков од Конфедерацијата на работодавачи. Угостителството и хотелиерството заедно со градежништвото се пред колапс, токму поради недостаток на работна сила. Годишно овие два сектора губат по 3500 вработени, изјави Бошков. Регрутираните работници од Непал, но и од земји како Бангладеш, Филипини, Пакистан и други, просечно имаат три пати помал животен стандард од нашиот, што значи дека ангажманот овде за нив е исплатлив. На Македонија, според зборовите на вицепремиерот Фатмир Битики, реално годишно и недостасуваат по 10.000 работници од сите профили и тој најави брза либерализација на пазарот на труд.